Рударска македонска каменица од денеска има современ дом на културата. На местото на старото кино се изгради објект кој ќе биде дом на сите културно-уметнички друштва во оваа општина, а граѓаните ќе можат да бидат дел од низа на културно-уметнички настани. Со реконструкцијата и надградбата на старата киносала, која што имаше 560 метри квадратни, добивме современ културен дом со површина од 880 метри квадратни. Културата е неодвоив сегмент во градењето на европски модел на општина, сила за зачувување на националните вредности и одличен модел за комуникација, толеранција и почитување на разликите меѓу луѓето. Градоначалникот на Македонска Каменица Дарко Митевски на денешното свечено отварање на Домот на културата истакна дека новиот дом е реализиран со средства од Светска банка во износ од 42 милиони денари. Во овој објект, кој е современо опремен и уреден, ќе биде сместена и библиотеката. Домот на културата ќе биде место и каде ќе се одржуваат традиционалните манифестации. Во последниве неколку години, како што вложуваме во инфраструктурата, во образование, во социјала и спорт, исто така силно вложуваме и во одржувањето на неколку традиционални културни манифестации, а креиравме и низа нови и настани кои што привлекуваат посетители не само од државата, туку и од странство. Жителите на Македонска Каменица се задоволни што по низа години добиле современ дом на културата. Тоа значи многу за во иднина, за организирање на нови настани, развивање на културата. Работа која требаше да се случи од поодамна, бидејќи стариот дом беше доста застарен. Има потреба и со здравје да се користи. Ова е еден од капиталните проекти кои што Општина Македонска Каменица го реализираше на барање на граѓаните, а во мај се очекува да се пушти во употреба и уште еден голем објект во овој рударски град, а тоа е Куќата на спортовите.